Добро дојдовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски, имам чест вечерва мој гостин да биде Маријан Ѓорчев, поранешен амбасадор, градоначалник, министер, пратеник. Добре дојде. Добре дојдов. Амбасадоре, светот е фокусиран на еден момент кој што се вика мировен договор за Украина, создаден е од Америка. Европа нешто кажува, не кажува, но еве како и да е, дали сме поблиску до мир? Па очигледно дека американската иницијатива, која што почна во Енкоридж, ако се сеќавате во август минатата година, таа сигурно продолжила и можеби по некои канали кои што не се достапни до јавноста. Еве и сега денеска нели во Абу Даби има некоја средба на американски званичници со руски представници, меѓутоа не се кажува кои се на таа средба. Очигледно дека работи американска дипломатија. Многу му е важно Доналд Трамп да постигне десетиот прекин на воени действија ширум светот и чинам дека овој пат се најблиску до решението. По зборовите, јас го следам Марк Рубио, значи тој како што кажува Рубио дека овој пат е известно дека планот е добар. Руската страна потврди дека од нивна страна тоа е добра основа за почеток на преговорите. Битно е што Рубио истакна дека очигледно дека без Русија не ќе може да се постигне договор. Тоа значи дека треба да се согледаат интересите на двете страни, да се задоволат интересите и на Европската унија и на Украина од една страна, на Русија од друга страна и нормално сад како иницијатор за ова мировна спогодба, за ова трајно решение, се надам дека ќе биде трајно решение затоа што ова криза на истокот на Европа, да не забораваме дека Русија и Европа имаат иста географска големина. Делот на Русија што е од Урал до Белорусија, до Украина, до Црното море и до Балтикот, тоа е 4 милиона километри квадратни, толку и Европа. И најмалку на ние, конкретно нашата држава која што е член географски, геополитички припаѓа на европскиот континент, најмалку ни за нашиот развој, за нашиот просперитет, ни треба таков воен конфликт како што се одвива сега, точно како да наречеме руската агресија врз Украина. И се надам дека овој пат има реални шанси тоа да се постигне, затоа што прв пат американците јасно кажаа дека без Русија не ќе може да се постигне договор. Ако се сеќаваме како почна 2022-2023 навестувањето од европска страна дека треба да се нанесе стратешки порост на Русија, во тоа време Борис Џонсон, премиерот на Британија, беше главен, тука беа Макрон, тука беше Шолц. Држаа состаноци во Давос на други места и едноставно не дозволува да се дискутира за рускиот интерес. Соединените американски држави веројатно имаат поголема, би рекол, стратешка моќ на забележување на нештата и ги согледуваат работите подлабоко, во смисла дека тие ја дадоа најголемата помош и имаат сигурно анализи на што се должи целата таа ситуација и ти јасно истакна дека треба да се гледат интересите на двете страни и токму затоа сум оптимиста. Мислам дека сега дали ќе биде до денот на благодарноста, тоа е 28 ноември како што е предвидено во планот на Трамп или ќе се продолжи за недела, 2-3, но известно е дека до крајот на годината ќе имаме барем контури на некој прекин на огненот по фронтовата линија како што се вели и на неколку клучни точки. Бројот на војните сили на Украина, тоа е втората точка, третата точка е делот на безбедносните гаранции, членот 5, и нормално последна точка на што Русија го бара Украина да не биде членка на НАТО, да има неутрален статус, а за возврат да може да биде членка на Европската унија, што никош не било спорно уште од таа агресија во 2022 година. Дали можеби најдобар индикатор е однесувањето на Зеленски, кој што кога беше под влијание на европејците на почетокот на мандатот на Трамп се однесуваше многу поинаку, беше буквално народски кажано напуден од Белата куќа од страна на Доналд Трамп и начинот на кој што и потоа настапува. Сега е многу сменет човекот. Дали можеби е тоа под влијание на коруптивните скандали од неговото најблиско обкружување кои што се појавија за тешки милиони евра, па некој нешто
се сети или како и да, или му се бендиса можеби и онака планот како што е, како гледате на ова промена на однесување, повторно ќе оди во Вашингтон сега, многу смирено, резигнирано прифаќа, фали она што се случува и прави од страна на Америка, и тоа многу со помек и подобар тон од страна отколку европејците, не сите европејци онаа тројката, но сепак променете Зеленски. Очигледно тоа е резултат на внатрешен и надворешен притисок. После онаа средба што беше нималку, би рекол, добра за Зеленски, првата средба во Вашингтон со Трамп, кај што буквално J.D. Венс и Трамп буквално на некој начин го натера да излезе од просториите кои што преговара. Да, и во тој контекст тоа е надворешниот притисок. Соединетите американски држави јасно ставија до знаење дека не може таа реторика кој што тој и од тогаш реториката се смени. До тогаш односот кон Русија беше сосема поинаков. После укажувањето на Америка дека таа реторика веќе не држи, дека начинот за стратешка победа не суштествува ситуацијата на теренот. И тоа што Зеленски, тој надворешен притисок не можеше да го издржи покрај поддршката од Стармер, од Макрон, од другите европски партнери, од новиот генерален секретар на НАТО Марк Руте. Едноставно, очигледно дека тој притисок е многу силен и дека Зеленски сваќа дека без поддршката од Соединетите американски држави кои што дават логистика, извидување, финансиски средства, целото оружје буквално во сите сегменти, ракетно наоружување, тенковски, авиони, се Соединетите американски држави од нивното воен индустријски комплекс, така што јасно му е дека без таа поддршка не ќе може да добие доверие од украинскиот народ. И онака втората димензија е она што се случува во Украина, и не е само овој скандал, пред се отсуството на избори во Украина. Неговиот мандат престана во мај 2024. Одамна не е вистински реален председател, а легитимен. Не е легитимен и он е свесен за тоа. Се појавуваат и други играчи на политичката сцена. Порошенко е секојаш тука, тој му диша за врат. Тој на некој начин имаше и една политичка диктатура, ги елиминираше сите негови политички противници. Еден од тие е Петро Порошенко. Тука е Јулија Тимошенко, пранешна премиерка. Тука се ред други политичари кои што отворено зборуваат дека во Украина не постои здрава атмосфера. Сигурно тука и Витали Кличко, градоначалникот на Киев, кој што има сериозни амбиции, како поранешените светски познат спортист кој што бил и светски првак во бокс, и кој што има началникот на генералштабот кој што началникот на генералштабот Валери Залужни амбасадор во Велика Британија, кој што ужива поголем има рейтинг има поголем и ужива голема репутација во војните сили на Украина. Како еден генерал кој што се докажал како чесен, искрен поборник за одбрана на Украина како држава и за одбрана на украинскиот народ. Така што тој е свесен за овие притисоци и проблемот што ги има неговиот шеф на кабинетот Андреј Јермак не е многу популарен во тоа окружување, особено после скандалот со енергетскиот сектор со Укренерго, Украина Енерго. Јас сум бил неколку пати во Украина, знам каков моќен систем е тој. И сите тие луѓе кои што сега на некој начин се обвинети за тој енергетски скандал, ситуацијата не му е поволна на Зеленски и тој ќе мора да прифати овој пат. Ја го гледам тонот како изјавите на Трамп, белата куќа, на Левит, реферирањето, значи на Рубио, значи тоа е веќе Дрискол, шефот на војните сили, Витков кој што беше пратеник специјален, значи тие веќе јасно му кажуваат на Зеленски, до тука е просторот ви е тој. Можете да разговараме дали ќе бидеше 100.000 или 800.000, може да разговараме за начинот на членот 5, безбедносни гаранции, но вие мора да прифатите реалноста. Не се остава простор како порано, диктат буквално кажано, така ќе биде и да, и така е, затоа што целата таа ситуација веројатно Соединетите американски држави ја проучиле правилно, го знаат Минскиот договор, знаат што Украина у тоа време Порошенко потоа Зеленски требаше да испорача за населението во Донецк, кој што е 95% со рускојазично подрачје и таму живеат украински граѓани кои се декларираат како руси. И тоа беше клучната би рекол пречка за нормализирање на односите. Ако Украина постапеше правилно согласно заложбите на Оланд и Меркел, тоа Меркел јавно го изјави дека тие биле свесни дека Украина нема да мрдне со прст да исполни ниту една точка од 13 точки на Минските спогодби во декември
2014 и јануар 2015. И токму затоа се роди таа недоверба, таа русофобија се изроди после во Украина. И нормално тие руси кои што не се малку, таму не станува збор за 300 или 500 или руси, како што, например, во Естонија и во Латвија живеат околу 250-300 или руси, тука се работи за 10 милионови руси и повеќе можеби во Донецк, во Луганск, посебно тие области, градови кои што се населени и се рускојазично подрачје, а имаше забрана на рускиот јазик и американците се многу практични. Тие јасно разбираат каде е проблемот, јасно го дефинираат проблемот и кај нив не остават простор, ама сега желбите ние сакаме ова, нели територијален интегритет или што се бара сега од Украина, тие му поставуваат многу практични примери на Кипар, практичен пример со СЦГ, како беше ситуацијата со 2099 година со бомбардирањето на тогашна Србија и Црна Гора и потоа начинот на кој што се формираше политичкиот ентитет Косово. И едноставно американците тоа го знаат. Тие прагматично действуваат, немат емоции, тие се сила, велесила, најсилна сила, најголема воена сила, најголема држава по економскиот импакт во оно што представува бруто општествен производ на светско ниво, водечка економија со 30.000 милиарди долари годишен бруто општествен производ и нормално дека диктираат услови. И потребна им е Русија, потребна им е за енергетска соработка, потребна им е за соработка на Балтикот, потребна им е за реткоземните минерали, како што им е потребна и Кина. И тука Европа на некој начин не ја свати пораката која што Трамп им ја прати. Дека не е само до поддршка на Зеленски. Соединените американски држави го поддржуваат повеќе Зеленски во воена поддршка, можеби и во парична поддршка, меѓутоа се свесни дека со воена велесила како што е Русија, мора да разговарате на некој начин да ги согледате и нивните барања, па да створите еден амбиент кој што Зеленски почна да го кажавте. Да, и сега стана свесен дека веќе таа реторика што одржаше 3 години не води така, дека не може стратешки да победи и дека мора да се загрижи не само за својата позиција, да се загрижи судбината на суверенитетот на Украина, кој што сега Соединените американски држави го гарантираат со вакво мировно решение. И тоа е големата работа. Тие велат американците буквално во превод, тоа значи ние сега гарантираме дека ќе имате суверенитет, ќе имате право да влезете во Европската унија, ќе имате се што треба, безбедносно гарантираме за вас, но вие треба да прифатите реалноста и да се сватите дека мора да живеете и со вашиот географски сосед Русија, со кој што имате 1400 километри граница. И тоа мора да го прифатите како реалност. И затоа и мислам дека ќе дојде до мировно решение. Имаше и студент туш уште еден од Америка денеска кажа јасно и гласно не можеме да продолжиме со ваквата поддршка на Украина. Среде преговори што се вика, кажуваат јасно смирете се, договорете се, не можеме веќе да ве поддржуваме вака, но најбенигни во целата приказка имаше и денеска анализа на Евроактив од Брисел. Тоа е многу почитуван и еминентен медиум нивни, кој што напиша вака најголемите губитници во Европа, се вика текстот, анализата, каде што ги прави бербат Европската комисија и Европската унија, се подсмева со фон дер Лајен која што се јави меѓу другото од Африка, додека има мировни преговори Украина и САД, а Европа наводно присуствува во Женева, таа се јави од Африка и една друга точка која што остана, велат една слика 1000 зборови. На сликата во Женева се Рубио и Залужни, така? Каде се европјаните? И се зафркава Евроактив, вика да не се кријат негде по ходниците, ги нема реално, да не се лажеме. Најголеми губитници во целата приказка, границата со Украина е Европската унија, земјите, од другата страна е Русија, а ваздаве нема на маса. Ова е најголем резил досега според сите, не според само нас, нели? Најголемо понижување и односот на Рубио во однос на Каја Калас, што е, би рекол, многу важна фигура во анализата. Едноставно, денеска читав дека тој едноставно не дозволил да дојде до средба меѓу Рубио и Калас, а таа сакала да дојде до средба, тој ги игнорирал таа средба. Тоа покажува односот дека Соединените американски држави покажуваат кој е главен, кој преговара и буквално ова ќе биде кога вие не успеавте да создадете амбиент, на кај што можете да сами креирате ваша политика,
тогаш би требало да направите нешто што значи да продолжите со друга, со, како да кажам, да не следите нас. Так. А фон дер Лајен тука направи рекол еден голем пропуск кога не успеа со Трамп решавајќи ги проблемите на договорот меѓу Европска унија и САД кај што се реши односот на царинските стапки меѓу САД и Америка 15% се обезбедија 750 милиарди долари да бидат вложени во купување од Европската унија, купување на нафта и газ, течниот газ од Соединетите американски држави и неговите доминиони од Блискиот исток и на крај 600 милиарди евра чинам инвестиции во Соединетите американски држави во вложување на нивните државни обврзници. Тоа покажува дека тогаш требаше Европа да покаже иницијативност покрај економските аспекти на соработката со Соединетите американски држави. Фон дер Лајен имаше шансата со Трамп да го направат заедно мировниот план. И таа го пропушти тој момент. Значи, кога се договара економските, би рекол, тежишта на соработка со американски држави, американците се практични, ако тогаш Европската унија го наметнеше својот став дека сака мир во Украина, дека како и секогаш во делот на безбедноста ќе ги следи американските анализи, американските предлози, американските гледања на нештата и заедно со европските ставови, корекција на тие ставови да изградат еден унисонен синтеза на еден заеднички став како западен, како колективен запад, тогаш Европската унија имаше шанси денеска да биде на масата, заедно да преговарат, а не одвоено прво да се сретнат залужни и членови на американска делегација, потоа посебно европјаните и американците и конечно на крај кога ќе се договорат што треба да испочитуваат или не, тогаш на крајот ќе им биде на Европската унија соопштен конечниот став на Соединетите американски држави. И известно е дека овој пат, оно што кажавте, дека американците кажа децидно, доколку овој пат планот не биде усвоен, тоа се чита меѓу редови, ние во прашање нашата понатамошна поддршка и финансиска и воена од аспект дека ние не можеме во недоглед нашите заложби, би рекол и вложена енергија за постигнување на мир, Трамп може и да се повлече од тој процес и да ги остави европјаните сами да се обидат, веќе и они да седнат да разберат дека ќе мора да седнат со руските делегации да разговараат. И тоа е веќе упатување сериозен сигнал за Европската унија дека не може како до сега така да постапува, да се игнорира Русија, туку како што Трамп седна во Енкоридж, како што сега се прават тие консултации, како што Витков беше неколку пати во Москва, делегации се разменуваа посети, значи ќе мора Европската унија да свати дека нивни челници од комисијата или политички лидери ќе мора да седнат со руски челници и да разговараат на темата мирот во Украина, што до сега Европска унија го избегнуваше и се уште се циркулира таа нишка во нивните изјави дека тие сметаат дека треба да нанесат стратешки воен пораз на Русија, што Соединетите американски држави јасно кажа дека е безмислица и дека ситуацијата на теренот јасно кажува која страна на некој начин ги добива, би рекол, воените тантиеми на украинскиот терен. И тука би рекол, навистина американската анализа е безпрекорна. Имаат согледување секакви логистички, извидувачки, луѓе на теренот и нивната анализа сигурно е одраз на тоа што е реалност во Украина. Дали оваа ситуација на европјаните кои што сега најдени каде што се најдоа, изрезилени бидејќи ги нема никаде на сцената, сега бидејќи се таму каде што сепак глумат некои милитаристи, воинствени, некои лица што не им одговара, ќе се потсетам на Бизмарк, муабетот кога требало наводно да ги нападнат британците и муабетот е нападна британците, а тој вели уапсете го, тој човек. Намерно знаејќи колкава била бројката на британските војници кои што биле стационирани во Британија, не по колониите, нели? Так. Но еве и сега, ако имаше анализија, имаше многу во минатиот период за европската моќ воена, тоа е невидена катастрофа како тие планираа да вложат, нели, толку и толку милиарди, 800 милиарди во вооружување. Како прво не е вложено, тоа е само план, како второ војската им е на најниско можно ниво, бидејќи додека американците, русите, кинезите и сите работеа, тие живеа на ловориките дека ги чува Америка, кој друг, нели? И сега ги чуваше, ама сега веќе не ги чува, а тие повторно се највоинствените, а приказката ова е нели со ноџињата и чергичката, како толку може да си ја пушта таа милитаристичката нога натаму и чизмата, кога чергата е прекратка во овој случај. Малку е неумесно
Монти Пајтон нема пародија малку изгледа приказката. Ќе се борат, ќе се бунтуваат. Анкетите велат дека никој од европјаните, од жителите не сака да чуе, да слушне за војување, настрана што немате со што, немате со кого, а вие кога ви нудат мир, вие велите не и поставувате услови. Малку изгледа ова, нели, посмешливо. Па се дали е Монти Пајтон или нешто Или друго, Алан таа Форд, да. британска серија или Алан Форд, не е битно, но битно е дека Европа, лидерите кои што беа на некој начин воени јастреби, прв беше Борис Џонсон, тој беше би рекол во ударна позиција како британски И највиновниот за досегашната за целата ситуација. И трагично е што Велика Британија, која што не е членка на Европската унија, на некој начин беше предводник во процесите и на некој начин Европската унија падна во сенка на улогата на Велика Британија во Украина. И пак ја гледаме сега во Европската тројка со Германија и Франција во Европската заедница. Точно е тоа. И во тој контекст битно е дека сите лидери, почнав од Борис Џонсон, потоа Руте во Холандија, Делакро во Белгија, Шолц во Германија, видовме каков рейтинг има Макрон во Франција. Нема рейтинг. Како македонското судство има толку. рейтинг. Значи рейтингот е, значи граѓаните отворено пратија порака до европските политички елити, ние не сакаме војна. Ние сакаме животен стандард, сакаме социјална димензија на државата, сакаме безбедност, да, но не на ваков начин кај што од нашите џепови ќе финансирате нешто што е однапред осудено на би рекол без никакви анализи до каде може да ја одведе тоа Европската унија. Значи извојување, на пример имате Шпанија која што децидно Санчес се спротистави на тамошно извојување од 5% и каже дека имат постигнато согласно од американски држави само за 2%. Ги имате Унгарија, Словачка и Чешка, новиот лидер Бабиш, Фицо и Орбан, кои што исто така имат еден прилично тврд став во однос на тоа како треба да се извојуваат средства за Украина. Дали треба на граѓаните на Унгарија, Словачка и Чешка од нивните џебови да се финансира таа војна. Имате проблеми, Европската комисија пак на некој начин се обидува да балансира, меѓутоа реално не може да балансира, затоа што немаат моќ и едноставно веќе американците очигледно не ги сметаат како фактор кој што треба да донесе некакви битни одлуки за траен мир во Украина. И тука е трагедијата. Ние како европјани, како земја која што е дел од Европската унија, мислам, ние сме дел од Европа, не сме членки на унијата, ама сме кандидат членки и партиципираме, нели, колку што можеме со нашата големина. И нормално дека сме загрижени како дел од европскиот континент, дека Европа веќе станува едно подрачје кое што може да биде сериозно во следната деценија и во делот на економскиот раст. Марио Драги сега беше од Европската банка за развој исто кажа Лагард дека катастрофа е ситуацијата. Зошто никој не ги слуша? Па затоа што Драги Еве Макрон сите продаваат некој популизам ефтин, буквално кажано, но не ги прават тие чекори кои што треба да ги направат и се повеќе при тоа се заглавуваат. Не прифатија ништо од реалните прогнози кои што беа, нели. Тие се факт, зошто не направат нешто околу тоа? Тоа е целата работа. Ако вие имате раст во нели, ние сега дискутираме за македонскиот економски раст, ама Европската унија предвидува за 2026 година 1,4 раст на економијата. Тоа што значи? Тоа значи дека Европската унија не може да излезе од тој лавиринт во кој што е западната. Енергетскиот колапс веќе се покажа дека таа зелена агенда за која се потрошени милиарди и милиарди, дека сега е трансформирана зелената агенда од обновливи извори, е трансформирана во нуклеарна зелена енергија. Па се извојуваат, се планираат, убаво кажавте, 500 милиарди за нуклеарна зелена енергија. Колку може нуклеарната енергија да биде зелена, не знам, но факт е дека тоа е идното чекорење. Италија планира да изгради 6 нуклеарни централи, Франција 8. Сите други имаат во своите земји, Финска, Унгарија, Бугарија, сите имаат нуклеарни електрани. Турција гради нуклеарна електрана, Словенија има на границата со Хрватска нуклеарна електрана. Значи тоа е иднината на Европската унија. Ништо од соларните панели. Ништо не остава. Значи тоа огромни, знаете, има еден податок за да изградите 1 мегават со 1 мегават потрошени средства за 1 мегават енергија од обновливи извори, вие може да направите 4 мегавата производство од термоенергија. Да. И сега од термоелектраните, а за нуклеарната енергија таа е уште поевтина.
Се таму средствата се големи, но затоа имате експлоатација во следните 50, половина век, половина столетие, вие на вашите граѓани ќе им спорачувате ефтина енергија. Јас знам кога бев во Бугарија, цената на произведената струја од Козлодуј беше 1/4 од цената на термоелектраните во Марица, кои што се гасифицирани, значи пазите 1/4, а 1/6 од цената на овие капацитети за од обновлива енергија, за користен ресурс од обновлива енергија, ветер, сонце, овие биомаса што се за производство од енергија од биомаса, и едноставно тоа е многу ефтина цена, ви кажувам. И со таква една стратегија Европа е во еден расчекор сега, посебно Германија, која што доживува 4 пати поскапа електрична енергија од Унгарија имаат германците. Точно. Не е само заради тие не субвенционираат ништо кон граѓаните. Така е. Така е поставена државата, но најголем дел е заради тоа што некој, како што се вика Унгарија, односно Орбан, се договори со Трамп да не на прекин на руската нафта, енергенси и плин, се додека не се стабилизираат и Трамп се најде разбран, бидејќи од неговата шема и најблиско окружување. Тој рече, јас сум твоја копија. Тој му рече на Орбан, јас сум твоја копија, така што се наоѓаат и разбира. Така. Ако се сеќавате, Љупчо, Орбан беше единствениот европски челник кој што отиде да му даде поддршка на Трамп во изборната кампања, за разлика од другите кои што го поддржува демократот Џо Бајден, подосна Камала Харис. Но ова е битно, значи не исти информации имаме. За 4 пати е поскапа енергијата во Германија. Тоа е целата работа. Цела источна Германија сега, оние градови Котбус, таму на граница кои што користеа цело време руски газ, руска нафта, сега имаат сериозни проблеми во производството на челик, во производството на сите оние тешка индустрија во Русија. Автоиндустријата веќе имаат 75.000 отпуштено работници во автоиндустријата во 2025 година, очекуваат уште 25.000 до крајот на годината. Тоа се 100 луѓе кои што ќе излезат од халите на BMW, на MAN, на Mercedes, на Volkswagen. И тоа се страшни удари на врз германската индустрија. Знаете, нивна гордост е автомобилската индустрија. Тука има и проблем, не е само кризата во Украина, тука е проблем со Кина. Статусот на Кина, кој што наеднаш заради поддршката на Русија, Европската унија исто така завзема еден крајно, би рекол, опасен став кон Кина. Кина пак од друга страна е 90% и го контролира производството на реткоземни минерали и метали. Неодимиум, празеодимиум, сите тие кои што се многу битни за легурите, за кочници, за легурите, за брисачи, за стакло, тоа е клучна индустрија која што во Германија е потребна. И затоа се сега тие крахови на германска индустрија не може да излезе од нулта позиција, нема економски раст. Суфицитот кој што го градеше со години со Кина, извозот во Германија заради овие односи на Европската унија кон Кина веќе почнува да се намалува и Германија се соочува со сериозни проблеми. Секогаш молчаливо, но постојано кога им ги укинаат чиповите од западот на кинезите, направија големата грешка, кинезите направија собствени чипови кои што се сега подобри од западните чипови. Кога ја блокираа руската нафта и газ, Русија ги пренасочи како ефтини енергенси каде? Повторно во Кина. Кина постојано е во добивка. Таа е во добивка затоа што има една, ако знаете, значи ние живееме на континент во кој што основна матрица, основен алгоритам за суштествување на нашиот економски, социјален поредок и општествен е капиталоодносот. Во Кина тие го почиваат својот развој на хоризонтална солидарност. Значи тоа е една посветеност како идеја за градење на целата држава, на целиот тој 1.4 милионски народ кој што живее во Кина од разни нации, од разни етноси, но факт е дека Кина докаже дека и во услови на конкуренција на приватните транснационални конзорциуми и банкарски конзорциуми и корпорации, државната собственост на Кина докаже дека исто така може да биде многу ефикасна. И нивните компании кои што сега Европа е пред страшна инвазија на Тему и на овие паштарините што и Шеин, значи тоа е страшно, значи сега има електричните автомобили веќе исто така. Тоа е страшно како Кина навлегува во тој пазар. Европската унија ќе мора да направи регулација на тој пазар, да направи даночни стапки за сите тие мали пакети, 4,6 милиарди мали пакети кои што неоднесено стигнуваат во Европската унија од страна на Кина, преку Шеин, преку Тему. И сега треба да се направи тука една политика како Европската унија не само кон Кина, туку и кон американските платформи.
X, Instagram, Facebook, како ќе може да се заштити од нивните апликации од Европа, нема некоја своја платформа. Нема ништо, да, нема во тој дел е многу назад и сега тука се огромни пари, знаете, интернетот, интернет провайдерите, платформите, тоа се бизниси од илјадници милиарди евра. Европа прави 20.000 милиарди евра, но тука во таа конструкција нема ни една европска платформа. И затоа тука е сега развојот на услугите, американците и кинезите водат водачка улога, Русија е далеку зад нив, Европската унија веќе заостанува, Европската унија беше пред Кина. Сега е далеку зад Кина. И во тој контекст треба се размислува кои се чекорите, Така, не што само би кон препорачале Украина. вие, како да се вратат во игра? Па еве една, јас сум пишувал многу за нуклеарната енергија, уште пред 20 години, 2005 година објавив тогаш една книга во која што човечка димензија, кажав дека веројатно Европа ќе мора да се подпре на нуклеарната енергија, кај што французите се водечки, можеби и пред русите во модуларните електрани, кај што ќе користат да речеме методи на таков модел на разградиво атомско гориво кој што на крајот буквално нема остаток кој што ќе треба да се складира некаде. И тие модуларни мали атомски централи од 400, 600, 800 мегавати ќе бидат шанси за целата територија на Европа. Земете ја Белгија. Белгија е едно страшно развиено општество, кое што е малку поголемо од Македонија. Македонија е 25.000 км квадратни, Белгија е 32.000 км квадратни. Белгија има 9 атомски централи. Вие кога возите и дење во Белгија, сите светла се запалени на автопатите. Сега енергијата е изазот, еден од излезите е нуклеарната енергија. Тоа треба Европа да го разбере. Добро е што го разбра. Добро е тоа за Балканот. Ние немаме енергија, ни Македонија, ни Косово, ни Албанија, ни Србија, ни Црна Гора. Единствена енергија има Босна заради реките, заради хидропотенцијалот. Ние можеме заради сочебрени гариште и можеби отварање на таа Пандорина кутија за проточните брани на Вардар, ние можеме исто да имаме квалитетна хидроенергија, затоа се потребни огромни пари, огромни инвестиции, кои што не се може да си ги дозволиме. Но заедничка конструкција со Европската комисија, со Европската унија, која што може да направи пакет за обновлива, зелена атомска енергија, можеме да добиеме и финансирање од Европската банка за обнова и реконструкција или од Европската банка за она што представува Централната банка, за да можеме ние да си како држава да бидеме како кандидат членка со желба да станеме стална членка на ЕУ, да можеме да се обезбедиме енергија која што ќе значи голем развој на Македонија. Понатаму тоа е прво енергијата, второто земјоделската политика. Европа беше гигант во земјоделската политика. Субвенционираше мориња од млеко од прав и планини од путер. И со тоа, фактички, со својата регулација на земјоделскиот заеднички пазар, Common Agricultural Policy, кај што ние пристапивме од 1. јануар 2004 година, ние сме дел од тој заеднички пазар, нашиот код е таму, Агрокод. Значи, тогаш можеме ние заедно со нова политика на Европската унија повторно Европа да биде голем извозник на храна, како што е сега, голем извозник на храна и тука своите граѓани да ги снабдува со продукти, ефтини продукти кои што ќе значат зголемување на животниот стандард на своето население. Трето, во делот на дигиталните системи, во делот на интернет платформите, Европа имаше извонредни планови, имаше јас се сеќавам имав разговор со министерката за дигитализација и развој на тие електронски комуникации Габриел од Бугарија, кој што беше министерка во Европската влада, во Европската комисија, кој што имаше извонредни планови како во тој дел образовниот европски систем би требало да го следи американскиот и кинескиот образовен систем, како да можеме да стигнеме таа, би рекол, нивна тој квантен вселенски скок, како можеме ние да преземеме такви иновативни решенија. Не е ништо страшно да ги копираме американците и кинезите на европско тло, за да можеме да обезбедиме наши европјани, па и наши македонци кои што ќе и работат веќе наши фирми кои што има голем успех во тој дел. Тоа се трите стожери, заедно со клучно образованието, кај што ќе мора ние како систем, европски систем на образование, да го промениме. Видете што се случува. Земете Велика Британија. Таа излезе од унијата со Брекзит, знаете, но нивното високо универзитетско образование, Кембридж, Оксфорд, Брайтон, Шефилд, сите тие факултети кои што се на некој начин дел од англосаксонскиот свет, се уште држат таа универзитетска супериорност,
каде што тие кадри што излегуваат таму, сите работат во Соединетите американски држави. Сите одат таму. Земете ги американските лидери кои што беа председатели, кои што поголем дел од нив имаат завршено или на Оксфорд или на Кембридж. Британија ретко кој британец работи во Германија или во Франција или на Балканот, тука во делот на пренесување тоа огромно знаење кое што е кумулирано на тие, би рекол, водечки универзитети, у првите 20-30 светски универзитети. И тоа треба да се размисли како зошто британците ја напушти Европската унија. Ја напушти заради миграцијата, ја напушти заради лошите европски политики во делот на енергијата. Британија има енергија, таа има енергија од Северното море, има своји потенцијали, енергија на јаглен, има своји потенцијали во делот на атомската енергија. Британија има енергија и не сакаше да вложува во нешто, да троши огромни средства за зелената агенда. Значи Британија си води своја собствена политика, но кога е во прашање безбедноста, таа сака повторно да ги ползува, како да кажам, бенефитите од заедничкиот европски пазар и да има својата улога, да се наметне како лидер кој што ете како поранешна членка на ЕУ од 57 година, сака да влие во тие односи и не само тоа, туку таа мудро игра, бидејќи ги има со себе Канада, Австралија и Нов Зеланд, го префрли британскиот капитал во фирмите во Австралија, Канада и Нов Зеланд и со договорот TTP, трансатлантското партнерство во делот на инвестиции и трговија, преку канадски, австралиски и новозеландски фирми, таа си влегува на европскиот пазар и го користи европскиот пазар како неговата огромна популација од 450 милиона жители. Значи, колку мудра политика игра Британија, а од друга страна не дозволува ништо, да речеме, покажува некој свој суверенитет, некоја своја економска самостојност. Нормално Британија е пета земја по бруто општествен продукт, 4000 милиарди произведува. Со сите проблеми што ги има сега Британија во безбедноста и сето она што представува актуелен момент, но таа е држава која што треба добро да анализираме зошто така постапи и апропо она што го дискутираме ние во тој контекст, дека тие беа свесни дека Европската унија води лоши политики и во енергијата, и во економијата, и во инвестициите и затоа излегува да Европската унија да има слобода повторно се вратат на големата светска сцена со инвестиции во Африка, со инвестиции на други места во Азија, кај што ќе се обидат повторно таа британска супериорност, пред се универзитетска супериорност да наметнат со некоја, би рекол, техничко-технолошка надмоќ или вклучување заедно со американците и кинезите, затоа што јасно е дека Америка и Кина во делот на техничко-технолошкиот развој се еден чекор многу понапред од сите други земји. Чувството гледано од страна е дека Европа од една вулкан на демократијата и буквално се произлезе од тука, на крајот заврши како еден експеримент можеби на тие неолибералните структури од Америка кои што си играа со европските челници, бирократите кои што се некоја си надвлада над овие суверените, нели, вистинските влади, кои што ги пропагираа на секое можно поле, не само на обновливата енергија во однос на војните, но и на родовите, многу работи, буквално како експеримент беа најдобра почва се покажа најстарата вулката на цивилизацијата, да не речем, многу контрадикторно. Па, Љупчо, јас мислам дека тука има мислам дека тоа е свесно направено. Да. Ако земете влијанијата на оние, би рекол, клучни играчи на глобалната политичка доктрина, кој што е политички проект. Значи, глобализацијата е едно, тоа е процес од една страна на интегрирање, значи тоа е процес кај што 1000 племиња се сформирале 193 држави во Обединетите нации. Тоа е процес на интеграција. И процес на диференцијација, каде што, да речеме, се формира подсистеми. Значи, главните подсистеми се економија, форма на управување и култура. Ама сега се формира вселенски подсистем, се формира интернет подсистем и тоа е диференцијацијата. Се формираат нови самоодржливи подсистеми. А политичкиот проект е нормално да се инфилтрираат тие нивни големи транснационални корпорации, од типот на BlackRock или од типот на во земјоделието, јас ги знам Монсанто, Дупонт, Каргил, кои што сега во Украина веќе имаат сега договорено едно 30 милиона хектари да бидат концесија под нивно управување. Замислете, 30 милиона хектари. Македонија имаше 100.000 хектари, само за компарација. Толку ке имаат американските врвни светски компании во земјоделието. Значи, тие
целта им беше да повторно доминираат со Европа, да разградат Европа во насока на една управувачка структура во Европската комисија и политичките лидери, кои што на некој начин ќе ги запостават интересите на европските граѓани, а ќе ги гледат интересите на трансатлантските корпорации. Послушни бюрократи. Да. Оти фактички Европската комисија е бирократски апарат. Да. И ние кога се лутиме, не треба да се лутиме на Европската комисија како македонци, затоа што не иде блокадата на Македонија до Европската комисија. Ако земеме техничко административно, Европската комисија до сега на Македонија ја дала 16 позитивни препораки и на крајот пишува од оценка 2,40 до оценка сега 3,11, што значи умерено подготвени кон добро подготвени. Таква оценка Бугарија никош немала, Романија никош немала, ниту Хрватска, ниту Црна Гора, ниту Србија, а почнале преговори. Значи, имаме ние од Европската комисија административно технички на крајот тоа пишува Македонија е умерено кон добро подготвена за да почне преговори со Европската унија. На крајот има прво Корепер, министер за внатрешни работи, на крајот има политичкиот совет на Европа, лидерите се остануваат и таму ќе речи некој Макрон, некој друг лидер, Рутели, Меркел сега, Мерц или некој друг, ќе речат политички добра е Македонија. Ама знаете, таа има проблем уште од јануар 92 година, истата причина раѓа исти последици, ние тоа не го согледуваме. Причината е секогаш пред последицата. Причината за ова што ни се случува нас не е внатрешно кај нас. Причината е блокадата од јануари 92 година кога ни беше оспорено дека не можеме под името Македонија да чекореме кон Европската унија и покрај пораката од Бадентер. Да. И значи вие имате проблем, иста причина, создава исти последици. И ние сме свесни дека нас и сите оние тривијални дискусии во Македонија, ама ние не направивме реформи, ние не направивме. Немат врска реформите со нашето чекорење кон Европската унија. Нити Србија го реши прашањето со Косово, па им дадоа право да преговараат, нити Бугарија го реши нивниот обвинител кој што беше председател на судскиот совет и беше што велеше Тотарчев, јас лично сум бил кај него, господ Пајас, па 11 години бугарите имаа во нивниот републички обвинителот ги бираше судиите во Бугарија. Так. Па влегува во Европска унија. Да. Или Албанија која што ги има проблемите околу изборни процеси, нели ние колку изборни процеси кажуваат имате транспарентни, фер изборни процеси. Да, се и сето тоа ви покажува дека фактички причините кај нас се длабоко вкоренети блокади од 92 година. Јас сум барем од тие генерации кои што не можевме, јас не можев деца да ги носам никаде на море, моравме да одиме да речеме во Охрид и во Дојран, тоа беа нашите мориња. Додека беа малечки моите деца од 96 година не признаваше Србија. Имавме проблем. Да одите во Црна Гора, не признаваше Грција, ни правеше блокади, немаше никаде да одите. И тоа до 96 година не признаваше Србија, Грција ни блокираше 92-93, после пак 94-95 година, и тоа се причини кои што нас не, и тоа Европа го гледа. Тоа сакам да кажам, не треба да се лутиме на Европската комисија. Административно технички Македонија сите критериуми и реформските пакети и тоа што представува транзициони пакети, трансформација од општествено собственост во приватна, сите закони што донесовме на крајот на краиштата. Тоа се за граѓаните, тие не се виртуелни суштества, тоа се жртви. Македонските граѓани жртвуваа многу. 900.000 вработени имавме во општествениот сектор во 90-та година, сега имаме 694.000. 210.000 имаме помалку вработени. Тие луѓе изумреа, тие луѓе отидоа во стечај, беа ликвидирани, тие луѓе оставија деца на улица. Тоа беше страшна ерозија на македонското семејство, македонскиот човек. И вас ќе дојдат од Европа челниците ќе ви кажат: нели, направете таа реформа, еве, тоа се ступидни реформи, еве ќе ви кажам, сум бил во парламентот, гласавме кога нашиот министер Раде Стојковски загина, и тоа 20 км возење во спротивен правец на автопатот Скопје-Велес, и сега мораме да гласаме дека за злоделата кои што ќе ги направат војниците на НАТО нема да одговараат на суверената македонска територија. Тоа е ступиден закон, мислам. И имате притисок, морате да го изгласате, или за Истанбулската конвенција за третиот род, нели, па прашување, анкети на децата дали сте машко или девојче, и вие прифаќате такви како да сме ние виртуелни суштества, а ние сме реални суштества, живееме тука. И едноставно целиот тој пакет е на крајот е политички пакет. Да. Тоа е целата работа и ние нема зошто јас сакам тоа прв пат ова кај вас тука, оти многу дискутираме на таа тема. Значи ние Европската комисија кон нас било крајно коректна.
И таа оценка 3,11, пак кажувам, никош не ја постигнале пред да почнат преговори ни Бугарија, ни Романија, ни Кипар, ни Малта, ни Хрватска, ни Албанија, ни Црна Гора, не ги постигнале. Зашто ние премногу реформи направивме. Да. Се е политика, да. Се е политика. И кога ќе направите толку многу реформи, веќе се истоштите, ќе ги измачите вашите граѓани, ќе направите толку промени во институциите, кои што на крајот на криштото, можеби од некоја што биле поефикасни, ќе станат сега понеефикасни. Да, цел свет знае дека Албанија имаше шарада од избори, последните беа невидена местенка, но никој не им кажува ништо, кај нас поминуваат како што поминуваат, но тие се подобри наводно од нас. Јас сум учествувал на избори, ова ми беа, не знам, 20 и некои број, не можам да ги бројам веќе. И да ви кажам право, па стварно последните избори што беа сега, па тоа беше толку мирно, ево, ја ге што живеам во кисела вода, тоа спокојно. Секаде беше. Секаде беше така. И се тоа го гледаат, тие треба тој рапорт да каже дека Македонија веќе деценија испорачува демократски, фер, транспарентни избори. А тоа е основата на демократијата. Што е демократијата? Процедура. Што е демократијата? Процедура. Нели се почитува устав, па законите, од законите следи правилник, од правилникот следи уредба, од уредбата следи упатство. Демократијата не прави нас подобри. Така. Туку не само кажува да се препознаеме кој каков е. И тоа е целата работа, и Македонија во тој процес е многу напред, и во демократијата, и во реформите. Сега, имаме недоследности кои сите други држави околу нас. И сега ние се измачуваме со тривијалности. Во Бриселскиот, Белгискиот фонд за здравство имаше проневера од не знам колку милиони, последна вест завчера беше тоа. Да не се лажеме, се случуваат секаде, но нели. Не, страшно е, мене ми е страшно како можеме ние македонците да мислиме дека некој од Европа повеќе ќе се грижи за Љупчо и за Маријан. Так. Ако ние сами не се грижиме за себе. Не ми е сватливо тоа. Никош не сум можел да го разберам. Како може некој да ксенофопски свет, тоа се како ние кога имаме држава, кога имаме форма, имаме содржина, имаме граници, имаме безбедносни служби, имаме наш систем македонски. Гепсани се толку од Европската унија, не знам, сериозно. Значи сакаме да ја бидеме територија и сакаме она теорија моето човеково право индивидуално и екзистенцијално, јас сакам моето дете да има да патува, нели да има европски пасош или, ма тоа е себичност. Вие имате право, имате и обврска. Таа држава вложила во вас. Не по секоја цена. Не по секоја цена, значи вие мора да се сочувате државата, ако имате а што е државата? Заедничко, јавно, општо добро. Ако го имате општо добро, ќе имаме и за нас. Тоа Сократ го кажал уште. Сократ кажал, значи кога човек ќе се измачи да живее во еден систем и да се вложи во тој систем, да се надогради, да се образува, тогаш ќе сфати дека ако нанесе штета на поширокото општество, се нанесе штета и на самиот себе си. Тоа Македонија мора да го научи. Мораме да одиме со кусиот блок реклами, се враќаме во за или против, со нас е Маријан Ѓорчев, кој зборуваме токму и за односот на Европската унија кон Македонија, за уставните измени, за онаа мешовита фамозна комисија, барем бугарскиот дел, кој што сега атакува и атакуваше врз Охридската архиепископија. Значи, многу теми за отворање, се враќаме по кусиот блок реклами. Останете со нас. Се враќаме во за или против. Мој гостин е амбасадорот Маријан Ѓорчев. Амбасадоре, зборувавме за Европа, за она што се случува и во Украина, во врска со Европската унија. Она што го кажавте, продолжува кон Македонија, односот реално не е променет на момент, имаше некои промени во вокабуларот, но повторно остана онака ригидни, онака про Бугарија, како и да е, што и да е, иако не е на нивна страна вистината, што е факт, сите знаат што се случува и зошто тоа го прави Бугарија, но еве, прашањето е и условот е, прифатете ги тие уставни измени, тие не баре се друго што сме направиле и правиме, е бадијала, најбитно е уставните измени и да се внесат колку испадна 300.000 и нешто. 3504. 0,02 како беше на 100 и сите тие работи. Како гледате на овој момент? Нема отстапување на... Па нема што да гледам, јас предходниот разговор некои теми ги загатна во разговорот. Сега сакам нешто вака отворено да кажам што ретко го зборувам. Ние не сме миленичиња. Не сме земја милениче на Европската унија. Значи ние сме од типот на земјите како Исланд, како Грузија и како Турција. Трите земји, Турција преговара 50 години, почна со Југославија тогаш на 70-те години, кандидат членка од 2005 година со нас заедно. Исланд ги заврши преговорите, сами ги прекина заради поглавието рибарство, не им одговара рибарењето Европската унија, имат огромни ограничувања и решија дека е подобро да се имат
од нивната економија 70% зависи Се од базира, рибарењето, да. се базира на рибарењето. И Грузија која што сама донесе одлука заради тоа што не иска да ги прекине руските енергетски ресурси до 2028 година ги замрзна преговорите со ЕА. Ние сме во тој за мене пакет што не сме миленичиња од типот на Црна Гора, Албанија, Србија беше милениче 2013 година, безрешен проблем, ги пуштија да преговараат. Бугарија беше на времето 2007 кога влезе, Романија, Кипар беше милениче. Тоа се миленичиња земји кои што ни се гледани с прсти. Услови сите, Да, и тоа далеку од тоа. Далеку и со Да. нерешена корупција, Да. нерешено правосудство, зборувам конкретно за тие земји. Нерешена корупција, нерешено правосуден систем, проблеми во функционирањето на правосудниот систем, Европски wild card би било тоа. баш така е, така. да. Баш добија wild card да настапат на елитните европски турнири, односно во сега си е во еврозоната и во Шенген зоната. Да. Но поентата е дека ние не сме земја миленичи и тоа треба еднаш да го разбереме. И нашиот пат мора да биде ваков тежок. И ако Европската Унија обстојува на своите стандарди, знаете тие што ви велат секогаш, не гледајте што правевме пред вас, вие фокусирате се на вашите проблеми. Да, ама стандардите за нас и за другите земји не се исти. Ние сакаме да имаме исти стандарди како Црна Гора, исти како Албанија. Дајте ни нас таква шанса, имате шанси во вашите критериуми политички, одобрете ни да почнеме преговори. Убедете ги Бугарија и Грција да не прават проблем по идентитетските прашања. Знаете дека можете да направите, да излеземе, да разговараме, ние можеме да решиме Грција и 2011, и 12, и 13, кога добивме пресудата у Хаг на 5 декември 2011 година. Грција беше во тотален колапс. Знаете, проблемот со Goldman Sachs, нивните 300 милиарди евро обврзници вложени во американските хартии од вредност, кога пропадна на Wall Street, Грција стана огромен должник. Европа зависеше од Шојбле, зависеше од Германија. Кога Deutsche Bank ги купи акциите, ги откупи акциите на берзите, тогаш Грција беше должник на Германија и можеше Меркел да издействува од грчкото раководство тогашно политичко, да рече, слушайте, дајте, дозволете Македонија да влезе во Унијата, полесно на иста маса ќе го решавате проблемот со името, бидејќи имаат пресуда луѓето од Хаг. Има пресуда Ама да сака. Да сака. Од услов, Значи, да. сакам да кажам, тој мен го потенцирам. А со Бугарија е истото, значи Исто, да не се значи, ние лажеме, не сме- зависат од 500 милиарди работи. Апсолутно, значи, ние- можат да ги притиснат, но не ги. Можат Особено сега стратешки со Украина, пак ги направи ептен, што би рекле србите, кукни љубимци, миленичиња дома. Јас кажувам, ние не сме земја Да. милениче и Да. ние тоа мора на македонска дејност да им го кажеме на граѓаните. Да. И ние одиме по тешкиот пат, но тој пат мора да биде изводен, јас ќе кажам, одговорно кон својата држава, одговорно кон нашите деца и внуци, за да имаме држава. Иначе И нема да имаме конечно го држава правиме иначе. тоа, И така, конечно, после подолго- со ова влада Да. и со ставот кој што го соопштува премиерот Мицковски, се постигнува еден цврст македонски став кој што и порачува на Брисел, на административците во Брисел прво, кажете им на вашите политички лидери дека ние нема да попуштиме како до сега што попуштавме 95-та, 2001 и сите овие понатам минати отстапки. 8-7 години со заедно. Сега што беше 17 Да, и 18 договорите од Нивици со Бугарија и со Грција. Резил, И референдумот кој што беше неуспешен, тоа беше навистина против волјата на македонските граѓани. И сега некој си постава прашање што ќе направиме сега? Што ќе направиме сега? Треба Европа да направи. Европа има кон нас неисполнато ветување, Лјупчо. Европа кажа и Меркел, и Меј, и сите што дојдат тука, и Могерини, и Хан што дојдат тука, кога ќе го смените името, вие имате направено толку многу реформи, веднаш ќе почне преговори. Ние цело време треба тоа да го кажуваме. И последниот извештај кажува дека ние сме умерено подготвени кон добро. Сакаме да ни дајете шанса да почнеме преговори. Вие најдете го начинот, не е до нас. Ние сме надвор од клубот, вие сте во клубот. Седнете да говорите се како ќе го направите тоа. Како што направивте за Украина или за други мерки кога Орбан пиеше кафе со Меркел или не знам како, тоа е ваш проблем. Ние не навлегуваме во тоа. Ние сакаме да добиеме шанса која што вие ни ја ветивте. Дадовте збор и го погазивте тој избор. И сега ние Македонија треба на тоа да обстоиме. Ние сме понатаму успешни во реформите, со нормално ги признаваме грешките, недоследностите, испорачувањето во рокови. Тоа е така, но ќе бараме дерогации. Дајте ни дерогација една година за некоја реформа која што е тешка
и има социјални импликации, извинете, тоа е на штета на македонските граѓани, зборевме дека ние не сме виртуелни суштества, тоа не можеме да го исполниме. И тоа така треба да настапуваме ние. Јас сум против тоа ние да бидеме вазални, да подпишеме толку сега и сега првото прашање на што гледам некои телевизиски емисии, ама до декември требаше 12 закони. А ви кажете не можеме, можеме 6 оваа година. Другите 6 ги порачаме 2000, па са Европа толку пати кажав од јануари 1992 година нас не блокираат пристаништа, не го блокираат во Солун патишта, сообраќајници, дотур на горива, дотур на нафта. Па ние сме страдалници. Јас кажав, мек збор не сме миленичиња, ние сме страдалници во тој наш европски пат. И сега ние треба нонстоп да повторуваме. Ние сме административно, технички спремни. Политички припаѓаме на колективниот запад. Нашиот систем е капиталистички. Нашата уредување е либерално-демократско. Имаме парламентарна демократија. Значи, сите стандарди, закони за приватизација, закони за реформи, закони транзиции, пакети што ги правевме, преговори со ММФ, преговори со Светска банка, преговори со завлегување на НАТО, преговори за ЕУ, се е по стандард Лупчо. Ние сите стандарди сме ги исполнили. И ви смешно е да кажеме сега, добро кажавте, тоа се оние како да кажам, папет шоуи, знаеш, она кукли шоуи, кај што ние фактички испаѓаме како, или не знам како писателот и актерот што се повторуваат во драмата, така и Европа писателот и актерот цело време се повторуваме, они кажуваат вие сте подготвени, арно ама, она македонското арно ама, не може да ве пуштиме да преговарате. Така ни било пишано. Така ни било. И сега нашите што е најболно, македонците, ама ние мора да ама чекајте луѓе. Ги оправдуваат. Ги оправдуваме. А така тоа е член на нивниот клуб Бугарија, мора така да биде. Како мора така да биде? Европа ако навистина држи до своите стандарди, до своите држи до договорите од Ница, договорите од Мастрихт, сето она што значи стандарди, Македонија требаше да почне 2011 година преговори. Сега сме 2025 година, ќе почнеме 2026. Значи тоа е што вели Вапцаров, вината не беше наша, вината на други беше. И тоа е вистината. И таа вина тие треба да си ја превземат и да барат заедничко политичко решение, пак ќе кажам, чиста политика е ова за Македонија. Чиста политика беше Црна Гора да почне преговори, чиста политика беше Србија да почне преговори и чиста политика беше приемот на Хрватска во Европска унија. Тоа одговорно го тврдам. Тие беа далеку зад нас. Успеа, не стигна таму кај што се, секоја чест. И треба да се тоа треба да не радува затоа што тие се наши соседи и ние ќе живееме со нив и ќе работиме. Ама не може да кажеме нас не бива, наш ни треба камшикари, ние не можеме да се уредиме државата. Тоа е таков нихилизам, јас не можам да разберам дека во Македонија така нешто постои. Буквално, Баш садомазохистички е тоа. Ем се измачуваме, и правиме некои други работи кои се недозволени да кажеме. И тука во тој контекст мораме да истраеме. Добра е ова политика што ја води нашата влада, извонредно позиционирање е тоа, тврда политика е. И секојаш успевале, јас паметам цар Симеон II кога дојде, тој како успе Бугарија да влезе во Европската унија со царските фамилии. Ги знам контактите, многу пати сме се гледале со Симеон преку пат на Европската унија, неговите контакти со Карлос, татко му на Фелипе, кралот на Шпанија, со Густав, кралот на Шведска, со Маргарита, принцезата на Холандија. Така оди тоа, Љупчо. Телефонските јавувања, ама ние не сме добро, ќе го смениме обвинителот, ама сега корупцијата не може да биде пречка и криминалот во Бугарија, тие убиства што случуваат на улиците, тоа што обвинителот бира суди, и тоа ќе го решиме кога ќе почнеме преговори. И така беше. И тоа е добро Бугарија да оди напред. Тоа е сосед ни е, развиена е, луѓето се движат, туризмот ќе ни расте, економијата ќе расте, енергетиката ќе расте, ама треба да сфатиме дека и ние треба да поставиме под телефонот кој што наше премиер оди таму, извинете, испорачајте. А не како до сега што се. Не како до сега што беше понижувачки, до земја клекнати и веќе немаме каде да отстапиме ние повеќе. Нема ако Ковачевски Заев ако ви текнува оној Ковачевски што го брише од Family фото со странски Петков го избрише бугаринот од фотографија, Заев со кој што сите си играа Шенгеле, другиот го нарекува западно бугарски премиер, а тој се смееше, овој постојано беше метана подсмев Заев каде и да одеше. Тоа беше нешто неверојатно. И не само тоа, они што направија со такова една поданичка политика, васална политика. Значи за таа меѓународна позиција на Македонија ние сме спремни да жртвуваме се. Ние жртвувавме толку многу државнички атрибути, Љупчо, дојдени сме промена на име, промена на знаме, промена на устав, колку пати направивме.
такви договори кои што се за Македонија буквално непотребни и нема зашто да ги подпишуваме, а ги подпишале и направиле стравотна грешка и сега уште велат дека и пак беа повториле таа грешка, затоа че корење. Значи ние ќе дојдеме до тука да се проблематизира ако вака продолжиме и химната на Македонија. Така. И на крај ќе остане границите и ние ќе преговараме за територија. Нема да преговараме како држава. Ако сега за прв пат Македонија преговара како држава. Да. Со свое барање, ние ова го бараме, ова ќе го направиме, тоа е нашиот предлог. Нели имавме повеќе предлози како да ги откочиме преговорите. Да не ги зборуваме сега тие предлози, сите беа резонски, продукт на разумската интелигенција. Значи сите беа предлози со добро наблюдување, искуството од порано, со добри анализи, заклучоци и дојдовме до таму да даваме на Европската унија, вака ние ќе направиме ова со одложено действие, па ќе дадеме ова, па ќе дадеме измени што треба да направиме. Имаме добра воја за континуиран диалог со Бугарија и со Европската унија, со Брисел. И само така може да преговараме. И повеќе ќе не ценат, и повеќе ќе ни излезат во престрет. Тоа е мое убедување. Благодарам што бевте мој гостин. Ми беше честно и ви останувам како должник. Една тема која што требаше да зборуваме за односот на мешовитата историјско образовна комисија, онаа бугарската страна и нивниот атак врз Охридската архиепископија, ќе го ставиме за следен пат. Ви останувам должен. Ми беше чест што бевте. Мене исто така, благодарам за поканата. Благодарам уште еднаш и благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се многу.